За една година над 1500 лица пријавиле насилство по дома, 250 од жртвите се мажи, 220 деца, а останатите се жени, покажуваат извештаите на центрите за социјална заштита. Во делот на сторителите, согласно податоците, имаме вкупно 1382 сторители, од кои што најголем дел се мажи, односно 1268 сторители мажи и 114 како сторители се јавуваат жени на семејно насилство. Семенови типот на насилството, па ќотекот сега е на второ место, доминираат притисоци кои оставаат долгорочни трауми. Најголем делот жртвите биле жртви на психолошко насилство, 1051 жртва, после психолошкото насилство доаѓа физичкото насилство, 846 жртви, имаме пријава на сексуално насилство од страна на 6 жртви и 25 жртви се жртви на економското насилство. 83 лица жртви на семејно насилство се сместени во така наречен шелтер центри, а од страна на судовите се изречени 1823 пресуди за спроведување на привремени мерки. Охрабрува податокот дека, во споредба со предходната година, оваа бројот на жртви на семејно насилство е намален за 4,13, но истиот и понатаму е висок. Исто така, постои сомнеж дека насилството што се случува зад затворените врати на домовите, во голем број случаи, се уште не се пријавува од страв и срам.